Градинката Виножито, која изградивме овде во Струмица, е најголемата установа за ран детски развој во нашата држава, изградена во рамки на проектот за подобрување на социјални услуги на Министерството за труд и социјална политика и на Светската банка. И е најголема изградена градинка во Струмица во мандатот на оваа влада и на министерката Јована Тренчевска, која што е изградена со вкупна вредност на инвестицијата од околу 2 милиони евра. Децата тука во Виножито се уверив и лично дека престојуваат во современи услови за предучилишно образование, игра, раст и развој, како што беше предвидено. Градинката има услови за грејење на газ. Постојано се инвестира и следниот чекор е инвестиција во сензорна соба за да се зголеми опфатот на децата со попреченост. Згрижени се и предвидените над 300 деца во оваа навистина голема, современа и прекрасно опремена градинка. Со оваа градинка го решивме долгогодишниот проблем со сместувачките капацитети во предучилишните установи, односно предучилишното образование во Струмица и во околината. Работиме тука да овозможиме услови за дополнителен персонал за да ги згрижиме и ново заинтересираните, бидејќи станува збор за околу 40 на деца, со што на ниво на општина Струмица сите деца за кои има интерес ќе ни бидат во градинките. Затоа што инвестирано и во други градинки во општината. Преку владата и Министерството за труд и социјална политика инвестирано е и во доградба на градинката Детска радост, при што во еден од плановите е веќе зголемен капацитетот за 57 деца, а во друг е зголемен опфатот за уште 68 деца. Направена е адаптација на уште еден објект од оваа градинка во село Куклиш со средства од општина Струмица, со што уште 58 деца добија можност за посетување на предучилишно воспитание и образование. И во село Муртино со средства од општина Струмица е направена група во нови просторни услови за згрижување на 27 деца за кои имаше ваква потреба. Оваа влада посветено работи да ја врати довербата на граѓаните дека постојат политички раководства за кои дадената доверба е чест и одговорност, а не привилегија како што се практикуваше во едни други времиња. Наш врвен приоритет е иднината на нашите деца, затоа што младите се иднината на секоја држава. Како влада направивме најмногу инвестиции во градинките во историјата на државата. 10 населени места за прв пат добија градинки. Клонови на детски јавни установи се направени во уште 17 населени места. Заедно со премиерот, заедно со министрите од владата имаме можност да дојдеме повторно во детската градинка, за да пуштиме многу силна порака, а тоа е што значи кога е силна соработката и колку е важна соработката помеѓу локалната власт и централната власт, секако со релевантни и силни меѓународни институции како што е Светската банка. Општина Струмица нормално во соработка со ресорните министерства постојано инвестира во подобрување на капацитетите во детските градинки, подобрување на капацитетите во основните училишта, во средните училишта, но денеска сме во градинката Виножито и може да говориме за она што значи наша надлежност, а тоа е средување на инфраструктурата околу детската градинка. Ние како општина, благодарение на добрите и мудри одлуки на Советот, на мнозинството во Советот на општина Струмица, до сега имаме инвестирано 20 милиони денари, тоа е улицата Атанас Јанев комплетно со тротоарското уредување, улица број 1 е веќе пробиена, близу 9 милиони денари очекуваме дека согласно динамиката која што има изведувачот од јавната набавка ќе се реализира улица број 1, што представува ново грло во целата населба касарна. Овде сакам да го потенцирам фактот дека општина Струмица веќе нема основно или средно училиште кој што не е реконструирано. Ние сите ќе бидеме многу среќни да мотивираме што е можно повеќе граѓани да останат да живеат на село, во населените места, оти големите средства кои што ги добиваме ги инвестираме во селата, за да ја спречиме таа миграција која што ни се случува село-град. И јас ги разбирам коментарите на граѓаните кои ќе кажат дека во населените места немаат доволно услови, немаат добра комуникација со градот. Од таа причина како одговорна општина и општина која што го слуша гласот на граѓанинот и на граѓанките, веќе имаме основано ново јавно претпријатие за јавен превоз и очекувам дека многу брзо ќе заврши постапката за набавка на електрични автобуси и навистина ќе ги подобриме условите за живот и во населените места. Секако јавниот превоз ќе постои за граѓаните во урбана Струмица. Оти само на тој начин, само со партиципативно учество директно на граѓанките и граѓаните можеме да направиме
општина Струмица да биде уште поубаво и подобро место за живење.